Пензискиот фонд не смее да биде чепнат, но со мерки и инструменти на социјална политика ќе се таргетираат сите пензионерски семејства кои што се испод 25.000 денари. За тоа има доволно во буџетот, едноставно во наредниот период ќе се замрзнат сите несуштински трошења во буџетот, сите набавки на бироа, на опрема, на автомобили, на репрезентации, на јадење бифтеци и лешници по канцеларии, секој министер ќе си го плаќа кафето од својот џеп. Така ќе оствариме еден значаен износ на буџетски средства, кои што ќе го насочуваме кон ранливите категории население, кон социјалните случаи и особено кон нашите највозрасни, кои што се една од клучните генерациски доби и возрасти на кои што мора државата да посвети сериозно внимание. Значи, пензионерите се нашата највозрасна категорија и тука државата не треба да жали и треба да истура средства. Но за тоа ќе треба да се создаде материјална основа, нели, рековме, ќе ги таргетираме микро, мали, средни бизниси, крупниот капитал, да создаваме нова вредност, од која со рационални трошења ќе можеме да одвојуваме за 4 години да имате пристоен и квалитетен живот.